Убиството на рускиот амбасадор во Анкара, тема на разговор со мојот и ваш вечерашен гостен, професорот на Факултетот за безбедност Кецковски. Господине Кецковски, добро вечер. Кажете ни, како ги коментирате последните случувања во Анкара и убиството на рускиот амбасадор, доаѓа во еден притично критичен период за кризата во Сирија, имајќи го предвид дека во Алепо се случуваат многу борби изминати ов период? Видите, значи, прво би рекол дека имаат голем пропуст на безбедностните служби на Турција, и тоа е очигледно. Од она кое што во овој момент имаме на располагање како информација, атентаторот е припадник на безбедностните служби на Турција, и безбедноста на секој дипломат кој што е под било каква закана, а се разбира дека Турција, во Турција руската амбасада и амбасадорот е под закана, бидејќи сите случувања, земајки ги нанапред, наназад, и во односите на Турција и Русија, а и во моменталната состојба во Сирија, секако дека рускиот амбасадор е мета и на терористички групации, и на поединци кои што би се осмелиле да направат било каков акт сличен на овој. По мене, според мене, мислам дека ова треба да изолиран случај, односно индивидуален акт на еден човек кој што за жал е припадник на безбедносните служби, меѓутоа во секој случај е исламски радикал кој што можеме да го утврдиме според неговите извици после извршениот чин. Причините сметам дека атентатот нема да влијае многу врз односите помеѓу овие две држави, иако има пропусти на безбедносните служби, бидејќи не сметам дека Турција како држава е инволвирана во целиот случај. Меѓутоа, во секој случај можеме да ги трагаме по причините на еден ваков случај, земајќи во обзир дека извршителот е припадник на безбедносните служби. Она кој што се случува со Турција во последните неколку години е комплетно диаметрално спротивна политика на Ердоган визави стандардите и принципите врз кои што лежеше турската држава, односно турската Турција. Еден од факторите кои што влијаат е десекуларизација на државата, односно она кое што и НАТО како стандарди го имаше поставено и секако дека во очуваше целиот овој период околу случувањата во Турција. И по светските аналитичари се смета дека овој акт е чин на десекуларизација на државата, односно на припадниците на безбедносните служби. Турција во последниот период стапи со исламизација, односно влез на верските заедници во рамките на безбедносните служби, што секако е недозволено според многу меѓународни стандарди. Имајќи ги во обзир овие факти, мислам дека натаму ќе се движи истрагата и сметам дека нема да има некаков да влие врз односите помеѓу овие две држави. А Турција изминатиот период знаеме дека беше често мета на терористички напади. Дали може би сега во овој случај, бидејќи првпат се удира директно кон политичар, се страда претежно цивили порано, меѓутоа и војници, полицајци беа мета, сега се удри директно врз политичар, во случајов странски амбасадор руски. Знаеме дека токму овој руски амбасадор беше многу инволвиран во војната во Сирија, посебно во случувањата во Алепо, беше еден условно кажан посредник кој што го организираше ова повлекување сега на цивилите. Дали овој случај може да ги размрда и тие процеси што се случуваат во Алепо во моментов, меѓутоа и да биде пример за други вакви изолирани, како што велите, терористи прикриени, да удрат по други турски политичари евентуално? Значи, видите, терористичките акти во Турција не содействуваат со овој акт. Терористичките акти во Турција се претежно организирани од курдската радикална партија или курдски организации кои што действуваат во Турција. Овој напад врз амбасадорот е директен напад врз руската држава, така тоа се третира во принцип. Значи, изолирани случаи има секаде и може да има секаде.
Не сметам и не би требало да влијае врз сите тие процеси кои што во овој момент се случуваат. Утре има средба помеѓу трилатерална средба на Русија, Иран и Турција околу состојбите во Сирија. А тоа е еден чекор напред околу стабилизација на Блискиот Исток во овие рамки. Она што активноста на овој амбасадор е толкова во контекст на смирување на состојбите, на извлекување на цивили и така натаму, мислам дека неговата личност самата по себе дала некаква смирувачка линија во однос на односите на Турција со Русија во изминатиот период, а и сега имал големо влијание врз целите случувања во Алепо. Меѓутоа, ова не е напад врз амбасадорот. Значи, амбасадорот како личност е личност. Ова е напад врз руската држава и порака кон руската држава околу незината инволвираност во Блискиот Исток, односно кон исламскиот свет воопшто. Токму и од Русија, од официјална Москва, ние последни информации што можевме да ги слушаме, дека тие повикуваат дека овој случај не сме да остане неказнет, едноставно. Не сме туку така да помине. Дали што мислите, како би можела официјална Москва да одговори на овој атентат? Па видите, според задоеноста на извршителот, она што во последен момент се провлече во јавноста, во светската јавност, зборуваме првичната реакција на турските безбедносни служби дека е припадник на организациите на Гюлен. Сега, колку се тие вистините или не знаеме, меѓутоа во секој случај е припадник на радикална исламска структура. Сметам дека реакцијата, односно одмаздичкиот тој период или действија ќе бидат насочени кон исламската држава и воопшто кон радикалниот ислам. Дали се тоа Ал-Каеда, Ал-Нустра и така натаму, или исламската држава, се она кој што припаѓа во овој свет, бидејќи во еден ваков случај, најдобар начин за елиминација е да не се ликвидира извршителот, за да се најде поводот или евентуалната организираност. Сега, како се одвивала акцијата, и тоа е еден знак прашање, за да можеме да дојдеме до некакви... Очигледно не е само убиствово прашање, а во принцип, ваквите случаи или исламскиот радикализам, зашто самоубиство. Бидејќи немаме, значи, тоа е еден нешто кое што би било извор за да може да дојдеме до конкретна една конкретен заклучок од каде тргнала целата состојба. Меѓутоа, оној дел кој што вие прашувате, сметам дека има стравичен напад кон исламската држава и сите оние други терористички организации од радикалниот ислам. Ви благодарам за гостувањето овој следа во телевизија Нова. Значи, да сублимирам, професорот Кецковски смета дека се работи за изолиран случај, вели дека ако се земе малци историски крива за ваквите напади и ваквите пропусти на безбедносните служби и самата турска држава, бидејќи изминативе години бевме сведоци на процеси на десекуларизација на државата. Исто така смета дека одговорот на Русија, бидејќи станува напад според него кон руската држава, имајќи во предвид дека беше убиен нивни дипломат во Турција, ќе биде брз и стравичен.